Од светскиот ден на храната, основното општинско училиште Ацо Шопов веќе традиционално организира настан преку кој што го одбележува денешниот ден. Се разбира, главните мајстори, готвачи, вредните раце ќе бидат на дечињата и тие се заедно со нас. Ќе ги представам со ред. Од мојата десна страна е Весна Додевска, таа е наставник во основното општинско училиште Ацо Шопов. До неа Маја Чибриновска, исто така наставник во училиштето Ацо Шопов. Дамјан Ристевски, добро утро, и до него Теодора Спирковска. Добро утро. Добро утро и од нас. Наставничке, каков настан имате денеска традиционално? Што е тоа што го подготвувате? Традиционално нашето училиште го одбележува 16 октомври како светски ден на храната со многу активности. Како што веќе најавивте, покрај тоа што имаме работилница за учениците, вклучена е едукација на учениците за здрава храна, имаме гости нутриционист, кој што ќе зборува на еден интерактивен начин со учениците за здрава храна. Денеска, за денешниот ден имаме и посета на доктор, кој што ќе зборува за диабетот и превенциите на храна во однос на диабет. Тука сладките веројатно ќе си го земат приматот денеска, малку може ќе ги разочараме. Така, меѓутоа имаме и здрави сладки. Оправдано. Да. Истовремено ќе имаме и како што споменав, учениците ќе подготват храна, пак имаат можности да дегустираат. Овој настан го поддржува и градоначалникот на општина Бутел, ќе биде во гости денеска тој. Настанот и го покриваме медиумски. Значи, ќе имаме гости од телевизија кои што ќе го проследат. Мислам дека е еден многу интересен настан, се со цел подигање на свесноста за квалитетот на храната кој што го внесуваат децата. Каква храна конзумираме, начинот на конзумирање, мислам дека е еден многу интересен и забавен настан. Настан кој што дефинитивно заслужува внимание. Ќе ве прашам и вас, Маја Чибриновска, да, презимето уште еднаш Чубриновска. Да не го сгрешам, затоа го проверив. Ќе ве прашам и се постигнува ли целта со која што се организира овој настан во делот на подигање на свесноста кај децата, во изборот на намирници и во делот дека можете кога се дома и кога не е денешниот ден и тогаш да си подготват самите нешто? Бидејќи овој настан го организираме некаде повеќе од 10 години, веќе децата гледам дека преминува во нивната свест дека треба здраво за да се хранат. Па гледаме веќе и на големите одмори кога нели ми е времето за доручек. Тогаш најмногу се гледа. Па зависи, некои повеќе се на нездрава храна, меѓутоа имаме се повеќе дечиња кои што знаат дека во кутија да се испакуваат од дома здрава храна, намирници, овошје, така да гледам дека и кажуваат дека и дома тоа истото го прават, значи некои рецепти кои што е на денешната работилница. Само иницијативно сакаат тоа за да го направат. Дамјан, што ќе подготвуваш денеска? Јас веќе со години учествувам во овој настан и денеска подготвувам лимонада, иако има многу изработки, многу ученици што учествуваат во тоа. Добро, лимонадава што ќе ставиш све, кажи ми? Па лимонадата има свежи лимони, нели? Добра. Еден исцеден портокал. Добра. Има малку цимет и ванила, за да има некој различен. Зашто не донесе од лимонадата сега? И тоа од прилика има во неа. Добар избор. Теодора, за тебе прв пат учество или досега си учествувала? Да, јас оваа година прв пат учествувам. Што ќе подготвуваш како за прв пат? Ќе подготвувам чија пудинг. Исто и моите сестри ќе носат проја. Има на настанот и многу креативни јадења подготвени. Има нашето одделение ќе подготвуваме крошна со најразлични овошја, со костени, ореви и така и слични. Ќе те допрашам, Дамјан, со оглед на тоа дека секоја година учествуваш, традиционално тоа значи подобар готвач си? Па, може да се каже, да. А дома... Иако оваа година има малку полесна изработка, меѓутоа го имав некој колач здрав, нешто така. Не е полесна, да ти кажам, многу уникатна лимонада. И ќе ја пробам дома рецептата, да видам, затоа што многу добро звучи. Кажи ми, Дамјан, дома подготвуваш за твоите нешто? Искрено ретко. Не ми дозволува. Не сум многу голем љубител на готвење, ама ако ми побарат мој тако ме замолат, можам да сготвам нешто. Можеш, браво, Дамјан. Теодора, дали со оглед на тоа дека веќе знаете кој што ќе подготвува, така
веќе си размислувате што ќе пробате од некоја изработка на некој друго оделение? Ја искрено сакам овошна салата, најмногу и тоа ми е најубаво да пробам. И тоа некој колач, да. Да, истото јас би го пробала. И ако има некој здрав колач, нешто здраво. Добро, не стигнавме да прашаме вака изборов здрав е на намирници кога сте на одморите? Нема голема опција кај нас на големо мрзање, така да често сам од наутре на голем одмор за појадок. Јадам малку нездраво, но имам избалансирана храна после тренинзи, бидејќи тренирам 2 спорта, кошарка и пливање. Имам избалансирано од протеини, масти, јагле-хидрати, што е многу битно. Маја, Весна, ваква младина ни треба. Така, да, се постигнува целта кога се слушате. Маја, да значи дека масовен е настанот, дека ќе дојдат и споменавте дека ќе ве поддржат медиумски, од општина ќе ве поддржат, но дали доаѓаат и родители, баби, дедовци денеска, па некои жители на општината? Колку е масовен и отворен настанот? Имаме доста гости, посебно оваа година, значи навистина ќе биде богат настан. Ќе имаме доста и учесници, и од децата, и од родителите помагаат колку што можат, се разбира. Денеска, нели, акцент ќе се стави и на говорот на докторот, на нутриционистот, за како превенција од болести, нели, на денешницата поради нездравата исхрана. Така да се надевам дека ќе биде навистина убав настан. Весна, очекувањата се дека ќе биде убав настан. Дали ќе остане храна? Дали се ќе се изеде? Што ќе се прави? Храна секако ќе остане, бидејќи денот на храната го поврзуваме и со денот на гладта. Поврзано и со хуманитарна акција денеска организираме, учениците донираат конзервирана храна и истата ќе биде насочена кон Црвениот крст во општината, кои што ќе ја донираат за социјално загрозени семејства. Значи, она што е стремеш на кон иднината, да имаме достапност до храна кон сите семејства, да не има достапност за квалитетна храна. Значи, постојано го нагласуваме и кај учениците во едукација. Храната како основа за живот, многу е важно да имаме квалитетна храна од органско потекло, да внимаваме што јадеме, значи таа да ни биде како извор на енергија, да знаеме зошто се храниме. Колку ова се убаво звучи, колку можеме да го примениме. Се надеваме дека најмалите генерации ќе бидат оние кои што повеќе ќе успеваат да го применуваат и да ги променуваат работите како избор на намирници, но мислам дека имаме достапност до здрава храна, особено нашата средина, нашата татковина со многу сончеви денови изобилува со овоше, а тоа ни е достапно на сите. Да стекнеме навика сите наутро кога тргнуваме на работа, да ставиме по едно овоше во чантите и ќе имаме многу подобар живот. Добро, вие доаѓате и од општина која што во Радишани се наоѓа училиштето, така, која што има многу и куќи. Така. Кои што предпоставувам дека си имаат дворови, кои што дел можеби ги користат и токму за органско производство. Така што деца ќе можат уште од мали нозе да стекнуваат такви навики. И уште еден бенефит што има во нашето училиште, значи се обидуваме со учениците од оделенска настава, во самиот училишен двор имаме училишна градина, каде што имаат засадено ситно овоше, ситен зеленчук со цел да се учат од мали нозе како се одгледува. Го конзумираат? Па да. И имаме и во училишниот двор некои јаболки, така да е добро да стекнат такви некои навики. Нешто што е лесно достапно. Да. Благодарам за гостувањето. Се надевам дека настанот ќе ви помине онака како што сте предвиделе. Дали сакате уште нешто да додадете, Дамјан, ти? Нема да ги повикаш сите да дојдат? Ги повикам сите да дојдат дефинитивно. Битен настане, бидејќи денеска битно е се храниме здраво, бидејќи многу од болестите доаѓаат од нездравата храна, нели? Може да има проблем со срцето, може да има диабет и многу други работи, што е многу битно да се дигне свеста за тоа, така да тоа сакам само да дополнам. Благодарам за гостувањето, благодарам. Ви благодарим и вас. Лесна работа ви посакувам и се надевам дека ќе продолжи и ќе се пренесува генерацијски овој настан кој што го организирате. Ви благодариме за поканата и ве покануваме следната година на лице место да се уверите дека навистина е интересно. Благодарам.